Да, се враќаме во студиото. Како што најавивме, ќе зборуваме за новиот предлог закон за високо образование, кој предизвика доста реакции, барем до сега. Тука се Зорана Антовска, научен истражувач, и Ангела Василевска, претседателка на Студентскиот парламент. Добар ден на двете, добре дојдовте во Студио 10. Добро ве најдовме. Еве, ќе одиме по ред. Како што кажав, имаме доста реакција околу законот. Ќе навлеземе во детали, ќе навлеземе во специфични и конкретни прашања, но еве за почеток од двете ќе побарам еден генерален вовед околу реакциите и на што најмногу се сведуваат. Антовска. Според мене, најмногу од реакциите кои што беа насочени од јавноста беа пред се насочени кон фамозниот импакт фактор и, нели, новото бодување на самите научни соработници кои што, нели, нормално ги зафаќа и вонредните професори кои што ќе потпаднат под новиот закон. Меѓутоа, би сакала да нагласам дека има и многу други прашања, особено прашања кои што, нели, ја допираат автономијата на универзитетот, така што мислам дека моментално најголемата дискусија се одвива токму за колку новиот закон ја променува автономијата на универзитетот. Самата конструкција на Универзитетскиот совет, ако започнеме од тоа, неговиот состав, меѓутоа и промената на неговата функција, односно зголемувањето на ингеренциите на Универзитетскиот совет, кои што може да ги позборуваме понатаму, како и, нели, многу други работи кои што самото финансирање, кои што иако има, нели, нагласок на тоа дека факултетите сами ќе бидат, ќе си одредуваат за кои финансии, за што ќе ги трошат, сепак е представено дека самиот Универзитетски совет ќе има повеќе ингеренции за следење на нивните финансии, нели, трошењето на финансиите на факултетите. Да, тоа е околу автономијата на универзитетот. Меѓутоа, доколку зборуваме, нели, и за другите членови на законот, многу е интересно затоа што е укинат еден од членовите кој што беше насочен кон тоа дека во наставно-научно звање или соработничко звање не смее да се избираат роднини по крв на самите, нели, вработени на факултетот, кој што член сега моментално е укинат. Така што повторно доаѓаме до прашање и за, нели, зошто во новиот закон непотизмот се трга како една од, нели, главните работи кои што ние треба да ги зборуваме за напредување на образованието и воопшто за напредување на државата. Но исто така интересно е дека по новиот закон се предвидува Универзитетскиот совет да го сочинуваат 11 членови, четири назначени од владата, за разлика од минатиот закон, каде што стоеше дека се бираат од основачот на универзитетот, кое што треба да биде собранието, а не владата. Еден од стопанската комора, еден студент и пет од сенатот. Моето главно прашање кое што ме мачи е зошто бројот на студентите во Универзитетскиот совет се намалува за еден член, а додека се зголемува, нели, членовите назначени од владата. Така што тука не веќе станува, не станува збор, нели, само за автономијата на универзитетот, туку станува и збор колку ние се грижиме за потребите на студентите кои што студираат на тој универзитет. Добро, ќе навлеземе секако во тие поединечни сегменти. Василевска, вас, вие како студентски парламент најавивте и реакција за ова, најавивте дека ќе ги кажете вашите забелешки, па еве можете да ги кажете и тука. Што ви се главните забелешки околу законот, околу предлог закон? Па вака, можам да почнам со тоа дека најпрво, дали еден закон е добар или лош, прво треба да се стремиме кон подобрување на образованието и инвестирање во образованието. Е, сега, секако, новиот закон за високо образование има доста од работите кои што се недоречени и некои од нашите замерки се тоа дека е укинат, односно е намален бројот на членови во Универзитетскиот совет на студентите, како и некои други работи, како што се, на пример, замерки имаме за студентското вработување, кое што најпрво го поздравуваме заради тоа што за да се зголеми квалитетот на високото образование, нели, се стремиме да ја зголемиме платата на сите демонстратори и да ги привлечеме големите мозоци, ако можам да кажам, односно најдобрите студенти да останат на нашите универзитети во нивната татковина и овде да го инвестираат своето знаење, но од друга страна, нивното зголемување на нивната плата е само 30% од просечната плата во Македонија. Е, сега наш предлог кој што ние би го доставиле е да биде барем рамен на таа минимална плата во Република Македонија. Да, добро. Вие зборувавте за импакт факторот, вие и за улогата на студентите, и за, јас исто како што видов, има доста реакција околу укинувањето на студиските програми. Дека некои програми каде што има малку студенти или мал интерес ќе се укинат. Има таму дека има одредби во законот дека ќе има иземање на некои, ќе има исклучок, значи, на тие кои се од национален интерес, како на оние за македонски јазик и литература, национална историја и слично, но сепак ова гледаме дека предизвикува доста бранување. Антовска. Моето мислење е дека не треба да зборуваме за укинување на програми, туку треба да зборуваме за модернизација и реакредитација на постоечките програми, за да ги направиме попривлечни за младите луѓе да се запишуваат на нив. И во секој случај би кажала дека повторно беше ова недоволно објаснето што би значело тоа за дел од студиските програми, затоа што во еден период се објаснуваше дека тоа ќе биде чадор на повеќе програми кои што ќе бидат спојувани под едно. Од другата страна пак беше кажувано дека дел од програмите ќе бидат и укинати. Меѓутоа, најголемиот проблем кој што јас тука го забележувам е дека кога се најавува, на пример, реформа во која што се вели дека првите години студентите ќе можат да изучуваат, нели, по општа материја, па понатаму во нивните магистарски студии да се насочуваат. Главниот проблем тука е што, на пример, на дел од факултетите вие не можете да ги споите првите 3 до 4 години студентите да ги изучуваат заедно, поради тоа што самиот материјал се разликува. Значи, не можеме да зборуваме дека дали се работело за правен факултет или за некој од уметничките факултети, нели, затоа постојат смерови со помалку студенти кои што се понасочени кон една, нели, одредена тематика. Втората работа која што мене ме загрижува е пренасочувањето на мастер студиите. Мастер студиите кај нас се големо економско прашање, затоа што вие не можете да им кажете на студентите вие ќе се насочите кон тоа што го сакате при вашите мастер студии, кога нашите мастер студии чинат најмалку 2000 евра. Значи, вие не можете да ги осудите студентите дека тие мора да запишат мастер студии, а впрочем не давате, нели, никакви поволности за да им го направите тоа подостапно. Меѓутоа и како држава треба да целиме кон зголемување на програмите, а не кон нивно намалување. Напротив, треба да бидеме поинтердисциплинарни, да се обидуваме повеќе да ги поврземе едни со други, а не да се враќаме наназад и да ги оставаме, нели, како различни острови овие програми кои што не треба никако да го најдат начинот за соработување и импакт кој што би го имале врз нашето општество. Да, вие, Василевска, како студенти, за вас е особено важно кога се прават вакви промени, а ова што кажав за укинувањето на некои студиски програми, никако, барем мене ми делуваше како една шок бомба фрлена во јавноста, одеднаш кога нешто така се даваат такви резови или такви радикални мерки дека нешто се укинува, веднаш предизвика многу реакции, а вие сте моментално вклучени во процесот и претпоставам дека тоа некако кај вас сега произведува и други прашања, малку создава некоја неизвестност околу студиите и така натаму. Вака, кога се работи за студиските програми, Универзитетското студентско собрание секако дека не поддржува да се укинат програмите кои што се од национален карактер и навистина имаат витално значење за нашата држава. Но со оглед на тоа дека на многу факултети, без разлика дали се работи за јавните или за приватните универзитети, имаме студиски програми кои што целосно се повторуваат, имаат по три-четири студенти само за да се надополнат часовите на некои кадри и да се надополнат работните часови, навистина сметаме дека нема потреба од целење кон тие интердисциплинарни смерови кои што не има доволна заинтересираност, а пак бројките на вработување се навистина непостоечки или многу мали по нивното завршување на истите студии. Сепак, доколку разгледаме врз економијата во Македонија и како се движи пазарот во Македонија како мала држава, ние мораме да се согласиме дека ние простор за работни позиции кои што се интердисциплинарни, не имаме отворено такви работни позиции. Точно е дека моментално сме во ерата на економија 5.0, каде што интердисциплинарноста преовладува, но тоа не е во тоа својство да се има смерови кои што се изучуваат, каде што се изучуваат интердисциплинарни дисциплини, како што се, на пример, споени медицината и ветерината во некои смерови или пак правото и политиката. Значи, не може и ред други смерови и студиски програми кои што навистина ги мешаат тие интердисциплинарни активности кои што не смеат заедно да се изучуваат заради тоа што на мастер студии во ред да се изучува интердисциплинарноста веќе на некое повисоко ниво, но на веќе за студиските програми кои се додипломски нема потреба ниту на пазарот, а со тоа ниту на граѓаните да изучуваат такви студиски програми за каде што после кои нема да најдат никакво вработување. Да, министерката Јаневска, како што видов, кажа дека ова е сепак, дека после предлог законот се очекува јавна дебата и ова што сега го правиме е дел од таа јавна дебата, таа ќе се води на многу места, нема да биде централизирана, се разбира, и верувам дека и од овие размислувања ќе произлезат можеби некои измени на законот. Кога зборуваме за импакт факторот и за начинот на избор на научни звања, на професори, асистенти и така натаму, еве, јас прочитав дека дел од експертите велат дека фокусот на новите законски решенија треба да биде насочен кон подобрување на квалитетот на студиите, а не кон бројот на објавени научни трудови во списанија со импакт фактор. Што би значело тоа доколку, еве, вака го преведеме на еден поразбирлив јазик за генералната јавност? Така, моето мислење е дека имам една позитивна забелешка, а тоа е дека, да, треба да се воведе некој систем каде што професорите навистина ќе започнат да објавуваат повеќе своји научни трудови, затоа што можеме да забележиме дека дел од вонредните и редовните професори навистина имаат мал број на објавени трудови. Меѓутоа, мојата забелешка е кон тоа што премногу го оптоваруваме законот со тоа колку трудови мора да бидат објавени, нели, со импакт фактор и влегуваме во некоја бирократска, би кажала, формулација, наместо да ја гледаме вистинската вредност на трудовите кои што би биле објавени. Прво, мислам дека бројката на научни трудови кои што се бара од секое научно звање е премногу голема, односно за доцент кој што би бил гласан понатаму, мислам дека беше три труда со импакт фактор. Меѓутоа, тука и H индексот, кој што исто така представува многу големо дискутабилно прашање, значи не е само импакт факторот сам по себе. Пред се, треба да бидеме свесни дека за објавување на овие научни трудови, особено во списанија, кои што се со голем, кои што имаат бодување со импакт фактор, понекогаш е потребно до година дена да објавите труд во такво научно списание. Моето прашање е дали реално ние ќе имаме доволно време да објавиме толку трудови за толку мал период. Затоа што понекогаш списанијата, повторно ќе кажам, имаат, нели, повеќе проверки кон вашиот труд, каде што повеќе пати ви го враќаат трудот на ревидирање. Така што не мислам дека четири труда се возможни во тој период и можеби треба да се размисли за намалување на бројката која што ќе се бара. Особено е интересно затоа што цитирањето во X индексот се работи за, нели, кој ве цитирал вас лично, а не кој го цитирал списанието. Многу е интересно затоа што за некои научни дисциплини вие воопшто прво не можете каде да најдете да објавите релевантно списание кое што би ве бодувало, нели, за вашата тематика која што ја опфаќате. Второто е што може да ве цитира дека токму вие сте биле во спротивност со ставовите кои што тие ги имаат, односно не мора да значи дека цитирањето само по себе ве прави вас релевантен автор. Така што мислам дека повеќе треба законот да се насочи кон тоа дека треба да подигнеме релевантноста на научните трудови, меѓутоа не мислам дека импакт факторите и самите индексирања ќе го направат сето ова порелевантно, особено затоа што има, на пример, општествените науки или пак уметничките дејности, навистина имаат помал интерес или помалку места за објава или помала релевантност, за разлика, на пример, од природните или техничките факултети. Бидејќи самите тие имаат повеќе места каде да ги објават своите трудови, да бидат порелевантни во она кое што го пишуваат. Да, она што го кажа и министерката Јаневска е дека со овие реформи ќе се обиде да се подигне и квалитетот на студиите, на студирањето, дека ќе се обиде македонските универзитети да се вратат на шангајската листа, каде го допреа дното, ми се чини, во последните години, излегоа и од она рангирање. Е, сега, прашањето тука би било, дали сега вие, еве, како студентски парламент, мислите дека правиме реформи кои се повеќе проформа или ја допираме суштината? Бидејќи суштината би било дека треба да го подигнеме квалитетот на образование. Значи, квалитетот на наставниот кадар, на научниот кадар, а со тоа квалитетот и на начинот на предавање, начинот на предавање, нели, на тоа знаење на студентите и на крајот оној студент кој ќе дипломира да биде студент кој поседува навистина вистинско знаење, таа диплома да вреди. Ме разбирате? Дали сега ние со овие измени се стремиме кон тоа или повторно ќе имаме некакви, ајде да речеме, козметички измени, повеќе да се објавуваат студии со повеќе истражувања со импакт фактор или такви некои бирократски мерки кои нема да го подобрат квалитетот на крај? Вака, кога веќе спомнавме за реформите и промените на законот и дали тие навистина ќе имаат некој фактор кој што ќе ги затекне студентите и целата економија во Македонија, можам да спомнам и да се присетиме на теоријата на Јозеф Шумпетер, која што е за иновацијата и деструктивната креативност. Односно, што значи тоа? За вистинскиот напредок на едно општество не му треба да се реплицира една практика која што сме употребувале во минатото, туку напротив, вистинскиот напредок го градат нови и храбри идеи кои што го менуваат системот. Е сега, јас не велам дека Законот за високо образование, кој што е моментално предлог закон, е перфектен и дека не треба да има измени и дополнувања заради тоа што многу од работите кои што се таму кажани не се доволно дообјаснети или не се доречени. Но сепак, со оглед на тоа дека конечно во Македонија после 30 години ние имаме момент каде што се стремиме да ја унапредиме науката, сметам дека тоа треба на некој начин и да се поздрави, покрај тоа што ќе се дополни и ќе се направат одредени измени во истиот. За импакт факторот можам да се согласам дека најверојатно треба да се направи работна група која што ќе поработи на коефициентот и бројот на научни трудови кои што треба да бидат издадени, но бидејќи тоа е повеќе од страна на професорите и на наставниот кадар, повеќе би се задржала на студентите, каде што би кажала дека со оглед на тоа, еве, јас некои статистики гледав, кои што не ги правев јас, туку ми се извлечени од статистиките на Светска банка, кога би се инвестирало и вложувало барем 1 денар во науката, во економијата нас ни се враќаат во додадена вредност од 2 до 4 денари. Што значи тоа? Дека натаму инкрементално, а потоа и дупло ќе ни се зголемува тоа што ќе го добиеме од инвестирањето во науката. Еве, на пример, ние може да погледнеме, кога сме веќе кај импакт факторот, колку научни трудови биле издадени во 2010 година, а колку научни трудови се издадени во 2004 година, според податоците од Скопус, во 2010 година имаме 299 публикации, а во 2024 година до 1.7. имаме 274 публикации. Е, сега, со оглед на тоа дека разликата помеѓу ова е 14 години и ние за една година, еве и до пола нека биде, имаме скоро исто публикации како пред 14 години, навистина кажува дека професорите и сите лица кои што се засегнати во науката навистина не се трудат да инвестираат во публикациите кои што се објавуваат од македонски научници. Е, сега од друга страна, за рангирањето. Најмногу ние ги губиме студентите поради тоа што во странство имаме подобро рангирани универзитети, што не значи дека тие нудат подобри студиски програми, но тие се подобро рангирани. Сега, зошто е тоа така? Заради тоа што во критериумите за рангирање, дел од критериумите кои што навистина влијаат дали еден универзитет ќе биде повисоко или пониско на листата, е тоа колку научни трудови и импакт факторот има објавено. Покрај тоа алумни, покрај тоа во индустрија колку се вложиле и било тоа. Најмногу има, критериумот најмногу е за колку научни трудови има објавено тој универзитет. Е, сега, со оглед на тоа дека моментално мерките се заоструваат за објавување на научни трудови, кои што сепак морам да надополнам дека не треба да останат истите. Јас сум за да се заострат критериумите за објавување на научни трудови, но не значи тоа дека не може да подлегне под некои измени каде што би се направиле работни групи каде што уште еднаш би се разгледало тоа. Сепак, мое мислење е дека сепак ќе се качиме погоре на ранг листата, доколку се спроведе овој или сличен на овој стратешки план. Пример, еве имаме научни истражувачки инвестиции на Scopus и Web of Science со импакт фактор според бруто домашниот производ. Моментално ние вложуваме 22 милиони евра, што претставува од 0,3% до 0,5% од бруто домашниот производ на нашата држава. Е, сега, доколку вложиме дупло, односно од 1%, околу тоа би изнесувало околу 40 милиони евра или во бруто домашен производ 1% до 2%, ќе видиме мултипликативен фактор кој што и претходно го имаме видено во други економски, историски дејствија, дали светски, дали во државата, што значи дека ние може да почнеме од почетна состојба во 2025 реформи и стимули, па во 2039 година имаме потенцијален влез во топ 1000 факултети на рангираните листи, со што на нашите студенти им дозволува да бидат дел, дали завршени, дали да учат на универзитет кој што е високо рангиран и да не одат во другите соседни држави да учат на тие универзитети, туку да си останат во Македонија, заради тоа што сепак е подобро, доколку е исто рангиран универзитетот, да си останеме во татковината и овде да го вложуваме и стекнуваме нашето знаење. Да, како што, еве, според најавите на министерката Јаневска, таа вели дека новото законско решение предвидува универзитетите да произведуваат околу 1000 трудови за списанија со импакт фактори, наместо досегашниот просек од 300 до 500. Целта, како што посочи, е враќање на Шангајската листа. Но имаме, еве, и мислење на дел од професорите кои велат вака: импакт факторот не го мери квалитетот на трудот, туку само колку пати биле цитирани темите, кои понекогаш може да бидат негативни или условени од моментални контроверзи. Значи, доколку некоја тема во моментот е актуелна во светски рамки. Добро, Антовска, ако имате нешто да додадете. Да, за ова, во ред? Интересно ми е само затоа што кога, еве, кога зборуваме, затоа што цело време се оптоваруваме да зборуваме за професорите, професорите и така натаму, ете да се вратиме малку поназад и да зборуваме за лицата кои што се демонстратори или асистенти. Да. Значи, не, знаете како, во многу европски земји се бара, особено при докторати, при пишување на докторати, бидејќи и тука има спорни елементи во законот, значи, не се бараат трудови кои што на вас ќе ви бидат директно цитирани и, нели, забележани со импакт фактор, туку се бараат еден до три научни трудови кои што ќе ви ја потврдат релевантноста на вашата тема која што ја работите. Значи, вашиот труд може да биде релевантен за вашето напредување и без да биде цитиран. Мојот став е дека не треба импакт факторот воопшто да не се забележува, нели, и секако никако не треба да се тргне од законот, меѓутоа треба да се намалат барањата кои што се даваат, затоа што ние влегуваме во состојба каде што нашите професори или доценти или асистенти треба постојано да се натпреваруваат со своето време, дали во нивните 3 до 6 години до нивниот следен избор ќе успеат да објават толку трудови, ќе бидат и ќе успеат да објават трудови кои што ќе бидат цитирани и од списанието и поединечно. Не мислам дека квантитетот навистина го одредува квалитетот на тие трудови кои што се пишуваат. И една реплика за Шангајската листа, не велам дека не помага, меѓутоа ние треба да работиме многу како универзитет на многу други прашања за да се вратиме на Шангајската листа. Нас студентите најмалку ни бегаат поради тоа што ние не сме на Шангајска листа. Да, дел од причините е секако. Меѓутоа најмалку бегаат поради тоа што нашите професори немаат трудови со импакт фактор. Студентите ни бегаат заради многу други работи, како корупција, како непотизам и така натаму, кои што со новиот закон воопшто не се разработуваат така како што е потребно. Вие не можете да ми кажете дека професор може да премине од приватна установа во државна установа, односно професор, без да биде гласан од наставно-научниот совет, да си го префрлат од една во друга установа. Дали тогаш зборуваме за подобрување на високото образование? Дали зборуваме за подобрување на високото образование кога секоја ќерка или син на мој професор може да го земе моето место, затоа што се трга членот? Значи, јас мислам дека овие работи се оние кои што ги лутат нашите студенти да заминат во странство, многу повеќе од тоа кои се списанијата каде што тие објавиле. Да, тоа е едни од околностите во поглед на студирањето, друг е самите услови во студирање. Вие, Василевска, како студентски парламент сте гостувале порано тука, вашите претходници, сме зборувале токму за тие услови. Значи, и услови на студирање, и услови на живеење на студентите, сме зборувале и за студентските домови, и за се, така за таа една севкупна слика. Сега, овој закон за високо образование, ми се чини, не ги тангира толку тие елементи, тоа може би е дел од некакви други системски правила, но сепак е важно. Еве, ова што го зборува Антовска, малку да навлеземе во суштината. Зошто всушност студентите заминуваат од Македонија? Еве, знаеме дека актуелна е Словенија, каде што се нудат, нели, еднакви услови како да студирате во Македонија, бесплатно студирање. Еве, уште попластично да се изразам, зошто некој студент од Македонија би отишол да студира во Словенија, а не би останал да студира тука? Според мене и според тоа што се зборува помеѓу моите генерации, најмногу е тоа заради студентите што се стремат кон повисокиот европски стандард. Е сега, што значи тоа? Тие се стремат и за европска диплома, наспроти тоа што го гледаат рангот. Јас не се согласувам баш дека не се гледа рангот. Покрај корупцијата, покрај тие несоодветни професори, знам дека претходно имаме зборувано и дека треба да се погледне, односно покрај академските вештини на демонстратор, асистент, доцент, професор, треба да се погледнат и тие едни меки вештини за тоа како предаваат професорите и како се однесуваат со студентите, чисто за студентите да не се чувствуваат притиснати, туку да се чувствуваат безбедно во нивната академска заедница, дека кога грешат, грешат, а кога се точни, се точни без никој да има предрасуди спрема нив и да ги третира на секаков начин кој е несоодветен за академско однесување. Добро, а генерално околу условите? Околу условите, сметам дека имаме доста добри факултети кои што нудат прекрасни студиски програми, каде што јас искрено, еве, како студент на Финки, можам да се споредам со пријатели кои што студираат во Словенија. Нашата студиска програма е многу подобра од нивната студиска програма. Сега имаме разлика дека нивната студиска програма е тригодишна, а нашата е четиригодишна, но сепак по квалитет и тоа како се пробиваат студентите на пазарот, нема некоја голема разлика, дури нашите студенти и се поуспешни. Но, за разлика на тоа, имаме ние факултети, и пак ќе ги спомнам овде тие студиски програми, дали приватни, дали јавни факултети, и не можеме да го занемариме тоа кога е буквално еклатантно видливо дека некои приватни факултети чисто нудат премногу студиски програми за печатени дипломи, и овде морам да го спомнам и Ѕидот на срамот кој што е сега воведен, и навистина тоа го поздравуваме овде, заради тоа што не може ние да споредуваме квалитет кога имаме милион факултети со исти студиски програми, на едниот факултет се добива заслужно таа диплома за таа студиска програма, на другиот факултет се добива печатена диплома чисто како награда. Мислам, стварно, треба да ги одвикнеме студентите од признавање на тие туку така добиени дипломи, на тие некои си дел од приватните универзитети во Македонија, кои што се случуваат и навистина ѕидот на срамот е едно нешто кое што јас се надевам дека тоа би го спречило, заради тоа што тоа се девијантни појави и за науката и за индустријата на ниво на една држава. Да, министерката Јаневска најави дека ќе се прави ревизија на приватните факултети, ќе видиме до каде ќе дотера тој процес, се најави и затворање и одземање на акредитации и така натаму. Кога зборуваме за автономијата, автономијата, како што велите, е еден од моментите, елементите во овој предлог закон, вие, Антовска, велите дека тука таа автономија сега со овие измени се проблематизира. Ајде малку да навлеземе во тоа прашање. Така, мене ми е доста интересно затоа што автономијата прво на универзитетот е прашање кое што не треба да ги интересира само оние кои што работат, туку треба да ни интересира сите како општество, особено ако сакаме, нели, младите да останат тука, така што би рекла дека автономијата на универзитетот навистина е прашање од јавно добро. Така што единственото нешто кое што би сакала да го додадам од она кое што го кажав претходно, бидејќи нагласив дека советот има различна, моментално различен состав од тоа што беше претходно. Советот има моментално со новиот закон ингеренција да попречува одлука на ректор или сенат. Значи, за мене е многу интересен фактот како во тело кое што е составено со четири члена од влада може да попречува одлука на ректор или универзитетски сенат. Така што повторно студентите ќе немаат никакво, нели, право тука да ги менуваат одлуките, затоа што еден студент апсолутно не може ниту да ги застапи сите студенти, а камоли пак да влијае на одлуките кои што се донесени. Во исто време се предвидува зголемување на мандат на ректор. Мислам, од едната страна, нели, се зголемува мандатот, се дозволува патем на деканите кои што претходно само ги, нели, односно ги представуваа нивните соработници, моментално наставно-научен совет се брише воопшто како дел кој што ги гласа продеканите. Така што сето тоа ми е многу интересно направено, како да го правиме законот да одговара на одредени општествени појави кај нас. Ние ќе го задоволиме деканот да си ги избере сам неговите продекани, меѓутоа исто така кога ќе дојде универзитетскиот совет и ќе ни попречи одлука, ние немаме право на збор. Значи, многу работи во законот се контрадикторни и некако автономијата е апсолутно под закана, меѓутоа сакајќи да етаблираме одредени делови на законот како импакт факторите, забораваме всушност на најважното. За мене моментот дека се спротиставува сето ова со прво страшни европски норми за автономност на универзитети, никој не го забележува сѐ уште тоа. Ја третираме академската слобода како нешто што може да биде ставено под знак прашање. Така што додека размислуваме колку, нели, колку трудови ќе ни објават професорите, јас се прашувам дали воопшто ќе ни останат млади за понатаму да ги наследат своите професори. Не велам дека младите не треба да се обесхрабруваат, најмалку поради тоа што се бара. Меѓутоа, мислам дека треба појасно да ги артикулираме нашите незадоволства, особено кога доаѓа прашањето за автономноста, зошто владата и стопанската комора да бидат мнозинство во одлуките на самиот универзитетски совет. Да, Василевска, вие се согласувате ли ова околу автономијата на овие забелешки? Околу автономијата, да, можам да кажам дека можеби не целосно, но делумно дефинитивно се согласувам со неа. Исто така, за дополнување со оглед на мандатите и на влијанието на Универзитетскиот совет, можеби е потребно такво едно тело да има влијание врз одлуките на академскиот свет, но формирано не мора да значи дека треба да биде тоа формирано со претставници од владата, како што е напишано во предлог нацрт законот, туку може да се осмисли некоја друга стратегија каде што сепак би биле контролирани тие дејствија кои што се случуваат на ниво на факултет или универзитет, без кратење на автономијата на едно или друго тело. Да, добро, немаме уште многу време до крај и секако дека немаме време да ги поминеме сите точки или да навлеземе уште подлабоко во законот. Еве, како пред крај, читав некои професори, некои поранешни професори кои зборуваат, се враќаат на она што е суштина, тоа е она што го зборувавме, квалитетот на студиите или квалитетот на завршната диплома на студентот. Дали таа е навистина одраз на неговото реално знаење или сепак тој некако поминал низ тие студии и дошол до диплома, бидејќи на крајот би требало на тоа да се сведува суштината, а не само на оценки или на тоа за колку време ќе се заврши и така натаму. И сега дел од нив и предлагаат да има и некакво независно тело кое ќе ги оценува тие дипломи или знаењето на студентите по дипломирањето. Што мислите, еве, за таа идеја, се согласувате ли? Па, и Како сакате, еве, може вие па вие, да. Искрено, за мене да си добар студент значи, нели, не само кој е твојот просечен успех по завршувањето на студиите, туку и сето останато знаење кое што си го стекнал за време на тие студии. Затоа, на пример, враќањето на задолжителна пракса за сите студенти е една од работите кои што навистина треба да се воведат, заради тоа што, нели, колку повеќе го работиме нештото во пракса, толку ќе бидеме подобри во нашите Само за уште една илустрација да дадам, на пример, во контекст на ова, на пример, најголемите светски универзитети, како да речеме, како што е Харвард или Јейл, тие буквално се фалат со тоа колку од нивните апликации се одбиени секоја година. И тие велат, 73% од апликациите на Харвард се одбиени, само, да речеме, 27% успеваат да влезат. Тие го истакнуваат тоа, потенцирајќи дека е тешко да се запишеш и тешко да го завршиш и треба навистина да знаеш. Кон тоа ми се стреми и прашањето. Значи, да, квалитетот на самото образование и квалитетот на она што студентот го стекнува како знаење на крајот. Па, мислам дека пред се би требало, нели, да сватиме дека кај нас, за жал, веќе самата диплома до некаде е нешто кое што се перцепира дека вие мора да го имате. Со самото тоа, како нашето општество го перцепира, нели, високото образование, мислам дека и тоа самото ни ја намалува нашата вредност. Кога ќе сте кажале пред 15 до 20 години дека вие сте дипломирали, тоа кое што го кажувате денес, мислам дека не се вреднува повеќе исто, така што се согласувам со тоа дека треба да имаме дополнителен надзор за тоа како ние ги перцепираме нашите дипломи и како понатаму тие дипломи остануваат и се вреднуваат од страна на нашиот систем. Ние не можеме никогаш да го достигнеме тој ранг, затоа што кај нас секоја година се брои колку останати места имаме по факултетите и во универзитетот. Финки е еден од ретките примери кај што секоја година бројката на пријавени студенти оди над можноста за прифаќање. Меѓутоа, за жал, ние имаме многу факултети каде што едноставно бројката останува неисполнета. Така што мислам дека за да стигнеме до таму имаме многу долг пат и многу реформи, а самата бројка на студенти прави едноставно дел од дипломите да не бидат ценети и да не бидат перцепирани како достоинствени за општеството. Да. Василевска, верувам дека кога вас би ве прашал сега дали, еве, уште попластично да се изразам, дали студирањето треба да биде уште построго или оценувањето треба да биде построго, отколку што е, можеби тоа е контраинтуитивно за вас, вака како прашање, но како актуелен студент, но сепак за тоа зборуваме, за квалитетот на стекнатото знаење. Вака, мислам дека конечно дојде време да се фокусираме малку повеќе на квалитетот на образованието, наспроти квантитетот. Е, сега овде можам да се надоврзам дека баш тие укинување на тие недоволно значајни дипломи за општеството се потекнуваат баш од тие студиски програми кои што се интердисциплинарни и не се доволно значајни баш заради тоа што нема работни позиции за истите тие студиски програми. Доколку ние поработиме тие катедри кои што прават фиктивни студиски програми за да ги исполнат своите работни часови и се фокусираат на тие студиски програми кои веќе постојат, да ги доработуваат и доусовршуваат за поголем квалитет, наместо да имаме поголем квантитет на повеќе студиски програми, сметам дека и самите дипломи ќе бидат повредни за општеството и студентите ќе бидат погоре и порасположливи за како локалниот, така и глобалниот пазар на економијата. Од друга страна, кога сме веќе кај квалитетно оценување и надзор на тие дипломи, односно тело кое што ќе прави надзор на тие дипломи, не сметам дека треба да се направи некое посебно тело, туку сметам само дека треба да се унапредат кариерните центри кои што веќе постојат на факултетите, како за насочување на студентите во текот на нивните студии, што и како да прават со нивните први апликации за пракси или пак почетни вработувања, па се до по завршување на факултетот, односно насочување на студентите како тие да ги почнат првите чекори во својата кариера. Е сега, од друга страна, нас универзитетот или факултетите не ни претставуваат фабрика за студенти, фабрика за роботи, каде што ние доаѓаме, правиме еден робот и спремен е за продукција, готово, на пазарот ќе го пуштиме и работи, супер, ја задоволува работната позиција. Универзитетите и факултетите се тука за нас да не научат од теоретска материја, да ја сватиме ние теоријата и што и како се случува во таа наука или област или уметност, зависно, која што ние сме одбрале да ја изучуваме. Секако, праксите се неопходни во текот на студирањето, но сепак факултетот е тука најпрво да ни ја даде суштината за да ние бидеме спремни да ја изведеме таа пракса, а потоа и да се вработиме во индустрија. Имаме студенти кои што навистина се подобри во теорија и потоа тие се за да се посветат во науката. Имаме студенти кои што ќе кикснат во теорија, ама во пракса, поради нема да извадат некои подобри резултати во теорија, но благодарение на таа теорија тие ќе се пробијат во индустријата. Затоа имаме и поделеност на науката и индустријата и квалитетот наспроти квантитетот сепак се гледа според обрнувањето на доразвивање на веќе постоечките студиски програми и укинување на непотребните студиски програми, заради тоа што Македонија не е некој широк пазар за ние да измислуваме бесконечни студиски програми со милион интердисциплинарни активности воведени во нив, кои што навистина потоа нема ни каде да се применат, затоа што тие студиски интердисциплинарни програми, видете сега, ако се изучува само, не знам, еве карикирам, математика, математика се изучува, ама ако се изучува математика со биологија, тоа е пола-пола и веќе не е фокусот на една наука, туку двете, а двете паралелно ќе се научат за 50% помалку отколку ако се учи едната во истовременски период. Ако се тие сродни, односно кросдисциплинарни, а не интердисциплинарни, во ред е тоа. Ама интердисциплинарноста се меша, тоа навистина за економија на мала држава како што е Македонија не е некако логично. Да. Добро, ви благодарам на двете за учество во оваа емисија. Како што кажавме, ова е дел од таа јавна дебата и вие учествувате во неа. Гледаат ова, па можеби ќе слушнат нешто, ќе се примени. Ви благодарам уште еднаш. Благодариме и на вас. Благодариме и на вас. Ова е крајот на првиот дел. Почитувани, останете со нас.